а по плавени од терен во Кратово фудбалерите на Силекс демонстрираа надмокна игра и заслужено триумфираа над Фенерџијата Тетек со 3:1. Гостите први поведоа со голот на русинот Павло во 8-та минута. Кратовци израмнија во 32-та минута преку Пановски од пенал. Во вториот дел Силекс ја презеде играта и преку голот првенец на Ангел Четимовски стигна до водство. Конечите 3:1 ги постави Стефан Рудан на 10 минути пред крајот, кога со глава го совлада Манчевски.